Председателот на СОНК Јаким Неделков денеска на Фейсбук напиша дека пари за прекувремено ангажирање на наставниците се префрлени од Министерството за образование и наука до општините. На денешната средба со министерката Царовска добивме уверување уште еднаш дека пари за прекувремено ангажирање на наставниците се префрлени од Министерството за образование и наука до општините. Исто така министерката се обврза дека МОН во текот на денот ќе искомуницира со сите училишта и општини каде има проблеми со исплата на средства за прекувремена работа. Напиша Неделков на Facebook.